младите мајки се неедуцирани и не ги знаат своите права, односно не знаат како да ги дојат своите деца, како да ги згрижат и како да се однесуваат при, нели, првото раѓање. Обврската која што треба да ги едуцираат, тука е недостасува и во блиска иднина ние со стратегијата за застапување ќе го направиме и овој мониторинг на работата на патронажните сестри. Основни проблеми со кои што се соочува патронажната служба во Македонија е недостаток на патронажни сестри на терен. Значи, потребно е зголемување, итно зголемување на бројот на патронажните сестри со цел покривање на цела територија на Македонија согласно стандардот. После тоа е потребно и неопходно е обезбедување на соодветни услови за работа, односно достоинствени услови за работа. Пред се, овозможување и обезбедување на возен парк за патронажна служба, како и плаќање на, односно овозможување на бесплатен транспорт. Доенешката смртност кај ромската популација е двојно поголема во однос на другото население. И активностите, односно политиките и мерките специфични кои би се креирале конкретно за ромска популација, би ги спроведувала патронажната служба преку посетите во нивните домови. Сметам и тврдам дека би довеле до подобрување на здравствената состојба и на квалитетот на антенаталната заштита и кај ромското население.